Механизација на компанијата Гранит Фресине ги започна активностите за расчистување на теренот околу мостот на река Брегалница кај Зрновци, за негово рушење и изградба на нов мост. Се сечат дрвјата околу мостот, се отстранува железната ограда, како и дел од потпорните ѕидови. Мостот веќе е забранет за сообраќај, а жителите од и кон Зрновци поминуваат по новото алтернативно решение, кое е изградено со пропусти на реката Брегалница на стотина метри јужно од мостот. Еве, конечно, денес започнавме со изведба на работите околу изградбата на мостот на реката Брегалница. Јас во оваа прилика најпрвин сакам да се извинам на граѓаните на нашата општина, што имаат трпение досега. Меѓутоа, исто така сакам да кажам дека сето ова време навистина беше потребно за припрема на проектна документација, после тоа да се обезбедаат финансиски средства, исто така, значи, самата тендерска постапка инсистираше неколку месеци време, така да навистина мислам дека на време ги почнавме работите. Се работи за современ мост, мост кој што ќе може, значи, да го користат и тешки теретни возила. Овој мост ќе биде со должина од 96,5 метри, со ширина од 7 метри и 90, значи тука се ставени самите тротоарчиња околу самиот мост. Финансиските средства за изградба на мостот од 45 милиони денари се обезбедени од Европската Унија, фондовите за санација на штети од поплавите имплементирани преку UNDP. Според Станков, мостот се очекува да биде завршен до средината на идната година. Инаку, за жителите од Зрновци и неколку населени места од оваа општина и понатаму важат алтернативните патни правци преку Виница кон Кочани и преку Мородвис, Теранци и Облешево.